Министерот за здравство Фатмир Меджити вчера го посети здравствениот дом Куманово, каде заврши процесот на реновирање, со цел обезбедување современи услови за работа какви што пациентите и здравствените работници заслужуваат. Денеска сум во посета на Куманово, каде се реализирани повеќе реновирања, извршена е замена на прозори, монтажа на централно греење, опремени се со нов мебел брзата помош и детскиот оддел, стоматолошката амбуланта има нови работни столови. Заменети се и покривите на амбулантата Тоде Мендол, кој е дел од здравствениот дом во Куманово. Во текот на посетата, Меджити информираше дека здравствениот дом доби и нови апарати за ЕКГ, аудиометар и апарат за офталмолошки скрининг, на кој ќе се вршат проверки за способност за гледање за кандидати за возачки дозволи, вработувања, едукација и систематски прегледи. Процесот на реновирање, кој значајно ќе го подобри квалитетот на здравствената заштита која Здравствен дом Куманово ја обезбедува, траеше една година, а инвестицијата е над 11,3 милиони денари, соопштија од Министерството за здравство.